Здраво, добре дојдовте на мојот YouTube канал. Еве мене по подолго време направив, мислам дека поголема пауза и всушност некако чекав и да имам производи кои што реално ќе ги користам подолго време за да можам да го поделам моето искуство овдека со вас. Денеска ќе почнам со маски. Изминатиот период карактеристично за мене беше тоа што употребував многу маски, што всушност не би се случувало порано во минато, заради тоа што некако повремено употребував маски, а сега заради тоа што дојдоа во Зегин аптеки многу маски од неколку корејски брендови, сакав да ги пробам. Некои од нив, знаете, во претходните видеа ви кажав дека навистина многу ми се допадна, така да овој период некако најмногу употребував маски и денеска поголем дел од нив овдека ќе го поделам со вас, односно ќе ви кажам што мене ми се допаднало и што мене ми оставило впечаток, а што не. Значи, дел од маските ќе бидат од Зегин аптека, дел ќе бидат од други брендови, ќе ви покажам што и како, кои што се достапни во други продавници, а на крај ќе ви покажам што всушност се одлучив да дополнам во мојата дневна рутина и од што навистина сум задоволна. Ќе почнам значи со маски од Орјена. Станува збор за маска од Орис. Вака изгледа, пишува на неа дека ова е маска која што е наменета за хидратација, значи за влажност на кожата. Содржи природни екстракти кои што овозможуваат кожата да биде здрава, нахидрирана и значи да биде мазна, така пишува. Оваа маска ми се допаѓа, одлична е. Орјена има навистина многу маски и ќе видите, всушност како што реков, ќе поделам кои ми се допаѓаат, а кои можеби и не толку, ама ова спаѓа значи во категорија на одлична маска, преубаво ја хидрира кожата, навистина остава една сјајност на кожата. Нешто што исто така почнав да го практикувам, а тоа е да не ја држам маската само 20 минути како што пишува, туку ја нанесувам навечер и ја оставам цела ноќ. Нормално дека наутро веќе маската, заради тоа што внатре е хартиена маска која што се лепи на површината на кожата, е исушена веќе, меѓутоа јас така почнав да правам и навистина гледам голем ефект. Ова е одлична маска. Идеме понатаму. Исто така од Орјена, ова е снеил маска, односно маска од полжав, од слус од полжав, и исто така пишува дека е за хидратација и за обновување на кожата. Исто, одлична маска. И ова премногу ми се допаѓа. После неа приметив, после оваа маска приметувам сјајност на кожа, некако посвежа е кожата, а после ова ја чувствувам како не понахидрирана, меѓутоа помека. Ајде така ќе кажам. Мислам дека оваа слус од полжав си има своја улога, така да исто одлична маска. Сега, ова е исто така на Орјена, меѓутоа пишува фирминг ефект Essential Vita Mask Skin Elasticity, значи за еластицитет. И од овие маски има повеќе црвена, жолта, сина и мислам дека зелена. Оваа црвената е, значи пишува фирминг ефект. Оваа маска не знам, просечна ми е, значи не ми остави некаков впечаток, иако пишува дека е за тоа да ја затегне малку кожата, односно да го надополни волуменот на кожата. Ова мислам дека можете да ја прескокнете или барем пробајте, сега пак ќе речам, секоја кожа е различна, има различна потреба, меѓутоа ова ја пробав заради тоа што сметам дека е за повозрасна кожа, со фирминг ефект, не е само за хидратација, меѓутоа не ми остави некој впечаток, така да оваа маска не ја препорачувам баш. Идеме Black Bean, повторно Орјена, вака изгледа, исто одлична маска. Ова е баш намената за повозрасна кожа, така да пишува за сјај и за цврснување на кожата.
Супер е, ми се допаѓа, значи одлична. Royal Jelly, одлична маска, значи исто на Oriena, меѓутоа со матичен млече, вајда ова. Така. Пишува за виталност и подхранување на кожата. Може би требаше да ја читам декларацијата заради тоа што на сите овие пишува однапред исто. Ајде вратам, значи на ова што е за орис пишува дека е за сјај и осветлување на кожата и тоа го постигнува. Навистина ова ми е скината од позади декларацијата и не се чита, меѓутоа ова е навистина за подхранување на кожа и знам за обновување на кожа дека. Океј, овие другите ви ги кажа. Сега идеме, значи, оваа, која што е за виталност и подхранување на кожа. Многу ја сакам оваа маска, одлична. Бамбус, исто. Прекрасна маска, ова е за виталност и омекнување на кожата. Значи, ова од бамбус, исто така, имате препорака, многу ми се допаѓа. На Rovectin, ова е друг бренд. Оваа маска е Dr. Mask Aqua Hydrating Sheet Mask, значи исто, памучна хартиена, нели, маска е внатре, која што е намената за хидратација на кожата со хиалуронска киселина. Прекрасна маска и ви ја препорачувам, одлична е, навистина има разлика. JM Solution, знаете дека за оваа маска ви зборував, меѓутоа еве пак да ја спомнам, од Caviar. Прекрасна маска и ова е во моите топ 3 маски. Значи оваа маска одлична. Сега ова е со пептиди хидратантна маска од Dr. Hedison. Да бидам искрена, од оваа маска очекував повеќе, заради тоа што имав пробано некој тестер, имав некој производ, мислам дека крема имав пробано од Dr. Hedison со пептиди и ми се допаѓаше, мислам дека тој прв печаток ми беше дека е окей. Меѓутоа, од маската очекував повеќе, баш заради тоа што е со пептиди и некако верував, меѓутоа, да бидам искрена, не видов некаков резултат од оваа маска. Пишува дека е за хидратација, значи пептид и хидратација, значи против бори, ја одржува кожата еластична, нахидрирана и нели баш онака нахидрирана и против тие, нели, наводно бори се бори. Не знам. Првиот впечаток еве, ви велам, има маски кои што креми, сега веќе почнав пак да зборувам. Има маски кои што одма оставаат ефект, ова и не баш. Еве оваа уште една од Royal Jelly, која што ја сакам. Сега повторно од Oriena, меѓутоа сега ова е сина, која што е намената за хидратација на кожа. Исто, ова е подобра од оваа фирминг маска, која што ви ја покажав пред малку, нели, од црвената. Ова баш навистина не ми се допадна. Ова е малку подобра од таа, меѓутоа повторно не е на ниво на оние претходни што ви ги покажав, значи ова нешто не ме воодушевува. И колаген, исто така на Oriena, и оваа маска не ми се допадна. Значи пишува за зацврснување и подхранување на кожата. Такво нешто не видов. Дека сите овие маски се прилично навлажнети и дека се прилично богати со нели, течност и дека кога ќе се залепи навистина одговара на кожата и тој прв печаток, прв момент е навистина освежување и се, меѓутоа откако ќе се отстрани, навистина не остава никаков ефект. Јас од оваа со колаген повторно очекував, односно сакав да можеби почувствувам зацврснување на кожата, нешто малку по така стегната да биде кожата, меѓутоа не дури не ни нахидрирана доволно, така да за оваа маска немате моја препорака. И сега маски кои што се
од некои други брендови, достапни во други продавници, ама ајде да ви ги споменам. 7 Day Mask вака изгледа. Ова е со лотус екстракт, која што е за ревитализација и за значи во својот состав има, за ревитализација со комбинација на ниацинамид, лотус, кожата да биде чиста и валјда ова осветлена, за да ја подмладува кожата. Значи лотусот има таква функција. Ова е убава маска. Значи овој бренд се вика Ariel. Тука пишува Ariel. Имаше освен ваква со розева нели сликичка од истиот бренд, мислам дека и со алоe вера, таа ја немам пробано, меѓутоа за ова имате препорака, одлична е. Биеленда, ова е околуочна маска која што значи ова ја купив во ДМ. Ова ја имаше во Стокомак и ја земав заради тоа што е намената за околуочното подрачје, значи изгледа вака само како маска за околу очи се нанесува. Пишува дека е со екстракт односно слуз од полжав и наводно 24 каратно злато, што не знам баш дали е така. Lifting Anti-Wrinkle Mask on Eye Area, значи за лифтинг и против бори, околу очните бори. Ми се допаѓа и за оваа маска исто така имате препорака. Сега повторно во ДМ на Балеа. Оваа ја имав од претходно и конечно дојде на ред да ја пробам. Ова е за хидратација, пишува дека има хиалурон и дека има од лубеница екстракт. Оваа маска ми се допадна. Прекрасна хидратација дава, така да доколку негдека се уште ја има или не знам, сега секогаш има лимитирани изданија на Балеа, меѓутоа еве јас оваа ја пробав. Ако сум задоцнила со објава за оваа маска, се извинувам, доколку се уште нели ја нема, доколку ја има и негдека можете да ја најдете, еве имате препорака, одлична маска е. Сега и ова ја има, ова е маска Magical Wishes. Оваа маска преубаво мирисаше. И ова значи имаше мирис на лубеница, ама ова баш убаво мирисаше. Сега пишува дека има екстракт од рибиза. Така пишува. Навистина, преубаво мирисаше, преполни се исто така со течност, баш се убаво намокрени, значи наводенети, така да долго се задржуваат на кожата. Меѓутоа, не ми остави толку многу добар впечаток како ова. Добра е, не велам дека не, меѓутоа ова беше подобра. И ова исто така ја купив од ДМ, само го немам сочувано горниот дел од оваа маска. Ова имаше како 2 дела, единица и двојка, чекор 1 и 2. Ова е од некоја Pure Derm бренд, исто така од полжав, Age Regenerating Multi-Step Treatment, така пишува. Значи има некоја ампула и Snail 3D маска, која што има аденозин и колаген исто така внатре, и значи екстракт од слуз од полжав за ревитализирање на кожата, како што ви кажав, со серум од слуз од полжав. Ова маска воопшто не ми се допадна. Значи, ама навистина воопшто не ми се допадна, така да немате препорака. На мене не ми одговараше. Не знам, имав впечаток дека после неја и како ситни некои акни ми се појавија по лице, што многу ретко се случува, меѓутоа немате препорака. И нешто што случајно го открив, ама решив да го пробам, е ова маска Moisturizing Face Mask Pink Aloe Juice. Ова е маска која што ја има во Синсей. 39 денари ова маска, меѓутоа ова не е маска која што внатре има хартиена маска, туку е само маска која што е како крема и се нанесува, значи, на
површината на кожата, има доволна количина за 2 пати да се нанесе, навистина премногу е внатре. Интересно е тоа што беше баш онака во розева боја. Има некој мирис кој што е, не можам да го дефинирам, пријатен е, меѓутоа навистина не можам да го дефинирам. Како на козметика и на нешто сладкасто. Не можам да дефинирам на што мирис. Меѓутоа, навистина добра маска е. Кожата е предобра, премека, освежена. Јас буквално ја нанесов целосно и околу очното подрачје, буквално целосно. Ова не ја оставив цела ноќ. Ова ја држев затоа што не знаев. Ми беше првично некако како страв да не случајно нешто ми се случи со кожата, заради тоа што прв пат пробувам од неа, па ја држев некој си половина час и ја измив. Меѓутоа, кожата е премека после неа и не ми ја изиритира кожата, значи не ми се појави ништо, а беше навистина нахранета и така некако како пополна да беше, како јас секогаш го употребувам, нели, оној збор, појадра кожата. Така да, одлична е. Интересно е што кога се суши се уште е баш онака розеникава и кога ќе се измие кожата, како малку да примила од оваа боја и изгледа кожата посвежа, розеникава целосно, така да. Интересно, навистина интересен производ и имате препорака. Нешто што исто пробав првично како тестер, а подоцна ќе ви покажам дека ги купив и како производи. А тоа е исто на Ориена, линијата со С-витамин. Значи вака беа тестери, има во линијата има тоник, има емулзија, има серум и крема, со тоа што емулзијата кај нас не е достапна, не знам зошто не ја донесуваат. Значи го има само серумот и кремата и тоникот. Емулзијата не, зборувам за големо пакување. Инаку вака ги пробав и ми се допадна, па појдов и си купив и тоник, и крема, и серум, и ги употребувам, затоа и ме немаше, нели, подолго време не ви снимам, за да некако, освен, нели, тој прв печаток, и ги употребувам и да видам дали ми се допаѓаат. Еве тоникот од прилика до каде го имам, чекајте вака, потрошено. Го користам и тоникот, и серумот, и кремата само наутро, навечер ставам пептиден серум и ја дотрошувам кремата која што ви ја покажав претходно. Значи ја користам на лувум, колагенската крема, и ја имам уште малку, така да ќе ја дотрошам и после ќе размислувам што за ноќ на нега. А ова, значи, го користам како утринска, односно дневна нега. Тоникот може да се користи, нели, на туфер, па да се намачка на целата кожа, меѓутоа јас не секогаш тоникот го ставам. Инаку стаклена амбалажа е фантастично нешто, значи премногу се внимателни кореанците за вакви производи и тоа некако ми влева сигурност дека поквалитетни се производите. Меѓутоа, навистина се одлични производи. Овој пат, нели, не е само дека ете можеби тој прв печаток дека е во стаклена амбалажа, па као демек нема врска, меѓутоа стварно е супер производот. Не е сосема прозирен тоникот, малку има боја која што е млечна, меѓутоа навистина многу малку. Интересно е што секогаш, значи јас го затварам ова, меѓутоа за да не случајно се истури, има ваков штитник, кој што, нели, повторно, кога ќе го потребиме, ќе го затвориме и со капаче се става. Значи јас од ова буквално ставам на дланка, има малку цитрусен мирис, пишува дека има мултивитамински комплекс, има пантенол и ниацинамид за сите типови на кожа. Одличен тоник е, многу ми се допаѓа. Брзо се впива во кожата, иако е, значи,
со светло млечна боја, ја хидрира кожата, меѓутоа не е леплив, не се нема слој некаков на кожа, не остава ништо што е масникаво, буквално се впива како вода во лице. И веднаш после тоа ставам од серумот, кој што исто има ефект, значи за осветлување и за сјајна кожа, како и нахранување на кожата. Вака изгледа серумот, повторно стаклена амбалажа. Не знам дали ќе успеете да видите до каде е потрошен. Ајде вака, ќе ви покажам. Продзирен, значи серумот, еве го вака. На пумпица е, значи не е со пипета, него на пумпица, буквално продзирен. Ваков е, не е многу ниту течен, ниту малку потсеќа текстурата како малку да е желатинаст, меѓутоа не е хидратантен, е сосема, многу мала количина е потребна за да се размачка на цело лице и е како вода, неверојатно брзо лизга по лицето и се впива, буквално абсорбција кожата му прави во момент. Се грижи за хидратација на кожа, многу интересен серум. Прв пат некако ваква текстура на серум имам и многу ми се допаѓа. И кремата која што е врв исто, повторно стаклена амбалажа. И лажиче, нормално, што е многу фенси, јас ќе кажам, и е навистина грижа, некако грижливо решение. Пластично лажиче, за да не со прст директно внатре. Сега, интересно е што е многу мал отворот, и сега најчесто кога се зема од овој централен дел, сега малку ќе биде незгодно да се извлече крема од овој внатрешен дел, меѓутоа ева да ви покажам каква е и кремата. Значи, изгледа дека е густа, меѓутоа не е, многу е воденикава и хидратантна, не е леплива, се размачкува пребрзо, кожата ја впива, има цитрусен, слабо цитрусен мирис, баш онака освежителна за утринска нега. Кожата моја ги сака овие производи. Ем се грижи некако за хидратација, ем има тој ефект на осветлување и на освежување на кожата. Секогаш, значи, после користење на производи со заштитен фактор, се употребува со како кажам, секогаш кога се употребуваат креми кои што содржат С витамин, тоа сакам да кажам, или пак ретинол, задолжително се употребува заштитен фактор. Ајде да се искоригирам и да кажам како што треба. И имам и нов заштитен фактор, ама ајде ќе го оставам за следно видео, да не биде се дека ви кажувам тука во ова видео и да не биде предолго, сепак да има и доволно минутажа да задржи внимание, а од друга страна и да не биде предолго, па да ви стане досадно. Меѓутоа се надевам дека со ова што ви го кажав и што го поделив сега со вас, за сега е интересно. И знаете дека се грижам за тоа да производите навистина ги употребувам и навистина доколку видам ефекти да го поделам тоа со вас. Така да целосна препорака, значи имате за оваа линија Ориена. Ја размислувам и таа исто од Ориена која што е со колаген или со хиалурон. Така да тоа ќе биде нешто следно што ќе употребувам за вечерна нега, откако ќе потрошам на крема на лувум и пептидниот серум. Ама ова прекрасно нешто е. Воопшто не ја оптоварува кожата, не ја поти кожата пребрзо. Некако кожата е исхидрирана, иако остава еден, можеби еден само слој на влажност, меѓутоа никако на нешто што е како маска, никако на нешто што ќе ја поти кожата, него како буквално вода да сме ставиле на површина на кожа.
навистина до сега немам користено баш ваква крема, која што долго време ќе задржи хидратација на површина на кожа, а воопшто нема да биде оптоварувачка, воопшто нема да ми ја поти кожата, значи нема воопшто, еве и оваа што ја ставив сега на рака, буквално кожата ја вшмукува оваа крема и има ефекти. Осветлена е кожата, освежена е, многу убава линија е, навистина. Ви благодарам како и секогаш што сте овдека со мене. Доколку не сте преплатени на мојот канал, кликнете на subscribe, поточно на македонски на претплати се, кликнете на звончето како сите мои следни видеа на YouTube, тоест би ве известил дека има ново видео на мојот канал и доколку ви се допадна и ова видео, секако ставете лайк. Ви благодарам уште еднаш и се гледаме. Чао!